Dosta ljudi treba da neko shvati da neko izborna kampanja sme, tako i mnogi ljudi videli rabote za gura, ima mnogo kontakte su građani, baranja, sredbi, tako da to se da nema neko natam, nema da bi praksa, ali ako ljudi neko pa da bi izvinjeni. To bi sako da bi se obratan u ime naše, kako кандидати за претеници од Община Охрид со едно сообщение. ВМРО-ДПМНЕ е сериозна политичка партија. Партија на која одговорността кон вредностите на обществото и се главни двигатели. Откако можеме да потенцираме дека се она што беше презентирано како визија во изминативе години, ВМРО-ДПМНЕ успешно го имплементираше. Ветерното стануваше реалност, денниот збор беше одговорност. Одговорност и кон граѓаните и кон државата. Таквиот принцип на работа останува и денес, но продолжува и утре. Токму тоа лежи успешноста на домовата помене во посветеността кон потребите на граѓаните и на зачувување на националните интереси на нашата држава. Како резултат на ваквиот принцип на работа на домовата помене, гордо можеме да застанеме и да ги прикажеме до сегашните успеси во сите сегменти од нашето обштество, офлакјаги ги различните области од економијата и финансиите, до земјоделството и образувањето, од администрацијата до туризмот, културата и спортот, здравството и до секој домен на делување на една модерна држава, како што денес ја деламе Македонија. Поради тоа, би сакале да се осврнеме кон ритувањето на надмолување на невработеността. Сегмент кој тоа какво е значаен за Република Македонија. Во 2013 година стапката на невработеност во Македонија е намалена на 28,6%, што воедно представува историско најниско ниво во последните 17 години, но исто така значаен е и податокот дека Македонија е единствената земја во Европа која забележа намалување на невработеността во услови на светска и европска криза. Во однос на процентот на невработеността, ВМРО-ДПМНЕ не застанува тука. Туку напротив, се стреми кон намалување на невработеността на ниво од 22%. Во текот на следните 4 години, тоа се други зборови, значи дека во следните 4 години во Република Македонија ќе се креираат најмалку 64.000 нови работни места. Друг значаен сегмент беше донесувањето на Законот за минимална плата, со кој минималната плата е најнискиот месечен износ на основната плата, кој работодавачот е должен да го исплати за работникот за работата извршена со полно работно време и со исполнет нормиран учинок. Висината на минималната нето плата, која изнесува моментално 8050 денари, укажуваме дека ќе се зголеми со износот 10.800 денари. Од друга страна, ВМРО-ДПМНЕ се залага за зголемување на платите и пензиите на граѓаните на Република Македонија. Секоја година, по 5%, достигувајќи пораст над 20%. Во здравството, еден од најзначајните проекти, проведени од ВМРО-ДПМНЕ, е проектот «Мој термин», проект кој масовно се користи во сите здравствени работници и во сите здравствени установи во Република Македонија. Во доменот на здравството, покрај веќе многуте проекти со кои Македонија се здоби со ефикасно и ажурно здравство, треба да се потенцираат и проектите за целосна изградба и реконструкција на болниците. За Охрид е битно, треба да се имплементира проектот за целосна реконструкција на специјалната детска болница Свети Еразм. Из многу примери, што се спроведени, што треба да се спроведат, ВМРО-ДПМНЕ укажува дека оди напред кон градење на една модерна држава. Граѓаните знаат да ги препознаат вистинските вредности, знаат да ги препознаат реализираните ветувања, знаат да ги препознаат реализираните проекти. ВМРО-ДПМНЕ, преку основните заложби за зачувување на националните интереси, ја води Македонија кон прогрес и просперитет. Со што ВМРО-ДПМНЕ представува единствена политичка опција за сите граѓани на Република Македонија.